Значи, апсолутно ќе докажат дека владее, дека они планираат да владеат автократски, да владеат со све. И ништо различно. Зашто? Затоа што овој синдикат бара зголемување 40% у образование и 25% кревање на плати, а Живко Митревски на прашање на новинари, Ако може и минус со платата. Не, не, вика, колку ми треба да се зголеми, па вика ќе утврдиме согласно законот со, па добро, колку е тоа, вика, колку ќе барате? Па шо брзате толку Не, не, он вика, да, и он вика, па не, ќе видиме тоа, ќе израчунаме колку треба да се зголеми. Согласно закон и колективен договор 1000 евра треба да има. Да. А Живко И не им ги даваат. Да, и Живко Митревски вика, не, па ќе видиме тоа, не може тоа одеднаш. Добро, што имаме следно на тема? Со без, Имаме со без, Мицко зегна. Ајде да видиме Мицко зегна. Ајде да видиме. Софи Трајковска, јас жолта да ви донесам, да донесам. Имаме жолта. Охо. Скромниот Христијан кој што немаше дома, го намалуваше греењето, сега да видиме како се облака премиерот. Не толку скромен. Поклон во плико, ха-ха. А, почнавме и вакви да искачат. Вакви гледам у Србија му вадат на Вучич. Опа! Кај се даваат 700 долари за ваква лоша ципела? Сакс, Само што сакав да Сакс, кажам. Fifth Avenue. Колку сака нека коштаат, Абе, ти знаеш што е? Вие сега да не ги купи Стилот му е глуп. Па, Нью Йорк. Па да, бе, кога пред да го прави интервјуто на 56 спрат. Сакс Fifth Avenue со МТВ интервјуто. Па, па, уште не одговараат ни МТВ, а? Ако ќе Види, не е проблем, нека си купува, ама зошто кога стана премиер претходно носеше Ајде, обични. Да видиме следно што носи премиерот. Па ич не мислам, гледа го. Каснат, каснат. О, скромен човек. Домаќин. Да, бе. Некој ќе рече обични спадрилки си Емергилдо земал. Зења, Зења. Е, како Емергилдо или Еменгилдо? Еменгилдо. Ја не знам што е. Еменгилдо Зења. Зења, Зења. Е, па не знаеш, брат, Ја првин Зенга го викам, викам што е, ако се мачка на леп. Ако отидеш малку кај него влада да поработиш, ќе имаш и ти. Е, работа со него немам. Е, па тогаш уште беше на проба, на тест. А, опозиција беше. Да. О, види каков убав. Бо, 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 бо. Blue and Black Reversible Leather Belt, 800 долари. Е, дај сега пушти го, те молам, Миле Левков за Бисер Антонов. Чекај, нека довршат, има уште. Кај ги најдовте овие, бе? Браво, бе. Види следно. Овие ција да не ги прати. Положа патика ја не сум видел у живот. Копинци. Пушти следното. Опинци. Ајде да видиме. Опинците се убави кои ги носиш со носи, ова. Пиците се барем традиционални. Ајде ги пуштите, ајде ги. Ај, ај. Ај, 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 ај. И тие збореа за Артан Груби збореа, па Артан Груби има стил, бе. Па Артан Груби како Еди Рама е. Боле за Артан Груби патиките, брат. Слушај, 1820. Премиерот тргнал да ја стига Бети Канчевска. Она вака носеше Light grey pelletessuta leather triple stitch sneakers. Леле, леле. 1820 долари. Мицика, е. Ова некој му кажал, кај знае. Не, ова е ко моја. Нема врска. Не, бе. А исто е, бе, брат, бе. Само 1000, само 1000. Само што ова е. Колку долари е разликата? 990. 990 А твојата 10, значи 980 е разлика. Да. Или не? Или е твојата оригинал? Оригинал е мојата, само не е зегна. Твојата е бос. Бос. Не било зегна, зења било. Зења, да. Зења. Да. Зења, шења, зења, За него, за него може, за него може зегна, а иначе генерално е Мицко, оваа зења. марка бе дека постои, не ме зафрка, бе. А, му ја Италија, Му ја кажале, абе, ај не знам. Ја збореле таму, Му ја зења, кажале или зења. Орце, или Митко, нека му ја кажале. Има другарчиња од високата класа. Да, да. Има, има. Патиките му се такви ради колената. И колку собра? 10.000 долари до сега прикажа. Па сигурно. Ама скромен дечко, он. Чекај бе. Генерално. Ај сега да видиме што вика овој Миле Левков за Чекај, Бисера. а за сатот не извадивте, не? Абе имаме за сатот тој 15-16 илјади, што е тој. Евра? 40. Или денари? Едниот е 40 илјади, добро. Ти 1000 евра му е кајшот, па сатот. Па. Сатот ти. Сатот, брат. Тој поевтиниот му е што го носи у јавност. Ама ова Мицко, домакин човек, скромен, они штедат електрична енергија, не палат А тоа болјер, беше многу јако. Не палат болјер, греалици, Вика, не ја греат цела све куќа. Потопло, све потопло се облекуваме. Да, потопло со Па кебиња ете, се шета. заштедил човекот, сега марка носи. Марка, да. Е, па, Ете, кога не тоа е. штедите, кој ви е крив? Шо палите Не болјер пуши, секој не ден? цигари. Што се грееш ти у зима? Не се греј, Не ќе се видиш греј. колку, Да. колку ќе собереш пари. Не се лади со клими. Да, Да. у Кога е лето не топло. се лади. Ки ќе заштедиш, може и Цело друга време марка лежи да на носиш. поду ледо, лето ќе заштедиш на клима. Па он Да. заработил, сега платите на наставниците заработил. да се зголемиле. Да. Нека работат као него, напорно. Слушај, за функционерите државни 150.000 плата имаат, а за овие нема 5% за наставниците и, Е, тоа сакам и да после прашам вика за Весна, наставници. не чинило образованието, децата пропаѓале, луѓето се Чекај, а до иселувале. каде е тоа? А вика не, до никде, до каде. Не, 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 Вика, од до година. за зголемување Од на до година? платите. Аха. Можда. Нема, Ама не, ако за можда. кампања не збореше така? Е, па не збореш. Не. Не, А синдикатите? Друго беше Исто. тоа. Е, а синдикатите се сакаат да ги Сега бутнат? сакаат Абе, да. тоа СДС ги Да им буцка. Не, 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 синдикатите сакаат да го сменат тој претседател на синдикатите, да го стават Живко. Живко овој што правеше глупости. И Живко излага на пресконференција, овие синдикати. Воскресна, да. Да, бе, и овие синдикати мајчини се симна тој Слободан. Вика, бе, овој вика фотељата, фотељата, Го фотељата, интересира 10 години фотељата, фотељата, ништо не кажа за работниците, е му е фотељата. И му ја донесоа фотељата, му ја симна, му ја дадоа фотељата на паркинг. Има снимка од Да, тоа. бе, како не? До тоа мора да го пуштиме. Ќе го пуштам Ако у го Сајбер сменат команда. овој председател на Сојуз на синдикати, значи апсолутно ќе докажат дека владее, дека они планираат да владеат автократски, да владеат со све. И ништо различно. Зашто? Затоа што овој синдикат бара зголемување 40% у образование и 25% кревање на плати, а Живко Митревски на прашање на новинари, Ако може и минус у платата. Не, не, На вика минус. колку ми треба да се зголеми, па вика ќе утврдиме согласно законот со, па добро, колку е тоа, вика, колку ќе барате? Па шо брзате толку Не, не, со он одговор? вика, да, да, и он вика, па не, ќе видиме тоа, ќе израчунаме колку треба да се Согласно зголеми. закон и колективен договор 1000 евра треба да има. Да. А Живко И не им ги даваат. Да, и Живко Митревски вика, не, па ќе видиме тоа, не може тоа одеднаш. Што значи дека ако тргнат на И таму инсталација да сакаат да прават стават, да? инсталација таму, да. Види, Мицко му направи проблем на наш гледач. Вика, жена ми е наставничка, уште не ми купила сат од 15.000 евра, се уште не ми оди во глава каде ги троши парите од платата. И сега проблем. Е, ова е И многу сега проблем Да интересно. се прави. загрижиш. Ова е интересно Сега сите што прашање. имаат сопруга наставничка, професорка и обратно. И што е Каде најинтересно? парите? Е, прашуваат колку кошта кошулата. 700 денара. Може да ти кажам што е Реално. интересно? Кој беше овој? Колку МК колку видео. време Чекај да видам колку што време се прашала они, друго. чекај малце, колку време се они локална власт? 3 години. 3 и пол, 3 2,5 години. Да, 2,5 на 3. ке 3. Абе, 3 до година се. Сега се и апсолутна централна власт. Да. И денеска Филипче, 3 дена е председател на СДСМ, отиде у Струмица и отвори поголема локална инвестиција од сите заедно општини. И пред тоа купи и автобуси. Да, тој ќе биде најголем пазар у Македонија. Најголемиот пазар у Македонија се гради у Да, Мицко Струмица, држава у држава стана. Држава у држава. Мицко 2 години оди по општини за да промовира косење трева, Абе, фонтана една нема Фонтана. пуштена. Па нема Ама чешмички пуштена. пушта. Чешми пушташе. Две-три чешмички има пуштено. Фонтана ова. Чешмички мали. Па како На пушта, одвртување на па како Славина. пушта чешми, а немало инфраструктура, му требаше кредит од Е, па нема. Унгарија. Чекај. А позади чешмичката буренца од 20 литра Се вода. сеќавате ли и на една нема голема се инвестиција како оваа за пазарот што е у Струмица, значи најголем пазар у Македонија? Дали се сеќавате на една таква инвестиција на градоначалниците во Македонија од ВМРО ДПМНЕ? Една таква голема инвестиција, дали некој се сеќава во последните 2,5 години? Е, најреално правимо. Нема. Се сеќаваш на некоја таква инвестиција? Школа у Кисела вода, ама тоа е од Ама владата. тоа од владата. Тоа е владата, тоа Таче ги даде парите. И тоа Таче ги даде парите. Таче потпише. Митко во Кавадарци си прави, ама Митко. Митко си е посебно, не можам да го ставам. Он е негде измеѓу ВМРО и СДС, тука у средина. Он немаше поддршка, нели, ќе го брка и од партија. Па, ама кога видоа колкав му е рейтингот, идеше вака лево, десно, малку СДС, малку ВМРО и у средина се најде така да биде една спојка. Пази, со централна, значи апсолутна власт имаш, централна, локална, не правиш ништо, а Струмица отвара, човече, секој ден купува автобуси. Ти си бил у Струмица во скоро време, да видиш каква е Лас Вегас. Да, бе. Абе, дали се сеќавате, ај, да не, дали се сеќавате на една голема инвестиција? Дај да правиме една емисија. Чекај, дали се сеќавате на една голема инвестиција како оваа, овој пазарот у Струмица и 10 автобуси електрични? Дали се овие 2,5 години? Еве, пробувам да се сетам. Ја пробувам, нема. Мостот у Кочани, да. Еј, тој беше многу јак. Конче ова. Мостот, да, мостот во Кочани, точно. Дали се сеќавате на некоја инвестиција? Со жолтава трака. Не бе, озбилно сега, да. Не, нема, нема. А? А колку ветуваш, се ветува. Ништо не направи. Затворен пазар ќе правеле ваму. Дали нешто се сеќавате? Абе, они тоа што го има се изрушија, ништо не обновија. Не бе, еве, ајде, еве, пробуваме да се, еве, еве, гледачите, кажете дали во вашата општина се направил некој голем капитален проект, како на пример овој што е у Струмица пазар или автобуси у Струмица. Дали некаде се направил таков проект? Или у Кавадарци сега ски центарот ќе го сменат. Уште ете 200.000 евра донација, Кожувчанка и Комерцијална банка. Добро. Зашто не донираат у Охрид нешто да направат на Галичица? Кој ќе донира пак? Па донираше Пецаков на неговиот ракометен тим. Абе, чекај сега, дај озбилно правиме обид. Абе, Па озбилно кажав. Не можеме да се сетиме. Ама озбилно Еве гледачите, кажав. ако знаат некоја инвестиција. Еве чекаме, да. Во тригодишното владење. Нека пишат. Еве Тимче стана министер, инвестиција. Тоа е инвестиција. Да, Од локалната кон Аеродром инвестираше у иднината на еден млад човек во државата. Во поддршката кон Украина и господинот Володимир Зеленски. Нема бе, нема. Абе, уличка немаат направено. Абе, кој се заебава? Дали аеродром не го лансираше у МНР, Тимчо? Да. И одма дипломатијата зацврсна. Да. Нема, мечка, што, ајде, ајде, нема. Не сега. Значи, нема. Единствен голем проект од локална самоуправа надвор од Скопје е пазаров у Струмица и автобусите у Струмица. Друго нема. Друго нема. И сега пази. А Максо нешто инвестираше Скопје, на пример, милијарда ќе се задолжиме како држава за да им помогне на градоначалнициве за да си направат. Не, џабе, прошо воз. Само да ги земе тие пари, овие како не можат ништо да реализираат, џабе ќе ги зима парите, ништо од тоа не испаѓа. Не, за да може да купува гласови. Тоа е евентуално, ама не стигаат. Не, ни ги видел, ни ќе ги види парите. Само на Тодор Лачки да му кажам, уште преска коментиравме, Open Finance не функционира воопшто. Да, тоа Да ја почне од почеток емисијата. Да.